На денешен ден, 6 септември. 1522 година, шпанскиот морепловец Хуан Себастијан дел Кано прв ја обиколи земјата враќајќи се во Шпанија со бродот Викторија со само 18 морнари. Со тоа, тој ја заврши експедицијата започната во 1519 година. Експедицијата беше составена од пет брода и 270 морнари. 1766 година, роден е Џон Далтон, англиски хемичар и физичар, еден од основачите на атомската теорија на материјата, кој прв ја постави врз експериментална основа. Бидејќи страдаше од слепило за боја, ја проучуваше и таа анатомија, која по него е наречена далтонизам. Умре на 27 јули 1844 година. 1901 година, во Бафало, во САД, е извршен атентат врз американскиот претседател Вилијам Мекинли, кој умре по една недела, а на 14 септември истата година Теодор Рузвелт стана нов претседател на САД. 1914 година почна битката на реката Марна, една од најважните во Првата светска војна. Таа го означи пресвртот на боиштето, бидејќи француската војска ја порази германската, која до тој момент бележеше голема предност. 1944 година ослободено е Кратово. 1962 година во Струга започна првата поетска манифестација Струшки вечери на поезијата. Најзначајната награда на Струшките вечери на поезијата е Златниот венец, која првпат му е доделена во 1966 година на советскиот поет Роберт Ивановиќ Рождественски за најдобра песна. Од 1971 година Златниот венец се доделува за целокупен поетски опус. 1970 година палестински терористи грабнаа четири авиони кои летаа од Европа во Њу Йорк. Следниот ден во Каиро го заплени авионот Боинг 747 на американската компанија Pan American, а двата Боинга 707 ги дигнаа во воздух на 12 септември 1970 година во Јордан. Четвртиот авион го спуштија во Лондон, а грабнувачката Лејла Калед беше уапсена. 1991 година Ленинград го врати старото име Санкт Петербург. 1998 година умре јапонскиот филмски режисер Акира Куросава, кој ја прослави јапонската кинематографија. Куросава е единствениот режисер добитник на два Оскара за најдобар странски филм. Успешно ги спои јапонската традиција и култура со европскиот сензибилитет, а критичарите го нарекоа цар на јапонската кинематографија. Негови филмови се Седум самураи, Крвавиот престол, Идиот, Да се живее и други. Роден е во Токио на 23 март 1910 година. 2001 година, британецот Питер Бреј прв со кајак го преплива Атлантскиот океан, за што му беа потребни 75 дена. 2007 година, во Модена умре светски познатиот италијански тенор Лучиано Павароти. На Павароти му беше поставена дијагноза рак на панкреас, пошто му беше направена операција. Неговата светска слава почна на 17 февруари 1971 година со настапот во њујоршкиот Метрополитен. Во 1990 година се здружи со Хозе Карерас и Пласидо Доминго. Павароти доби неколку Греми награди. Поради здравствените проблеми, тој се прости од настапите во 2004 година. Роден е во Модена на 12 октомври 1935 година.